Почитувани представници на медиумите, добро дојдовте на денешната пресконференција, една од серијата пресконференции посветени на буџетот, предлог буџетот 2018 година. Денеска со нас е министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. Ќе ве замолам, бидејќи дел од вашите колеги одат во живо, прашањата кои ќе ги поставувате, кренете рака однапред да се договараме. Микрофоните се кај Адриана. Министер, ке поведете. Благодарам, Миле. Почитувани медиуми, почитувани граѓани, предлог буџетот на Министерството за труд и социјална политика за 2018 година е највисок во износ од сите ресори и изнесува 43 милиарди 376 милиони 583 илјади денари. Тоа е така само заради тоа што најголем дел од средствата од буџетот на Министерството за труд и социјална политика ода директно кај граѓаните. Буџетот самиот е дизајниран во насока на поддршка на социјално загрозените категории и инклузија и помош на ранливи групи на граѓани. Над 120.000 граѓани се корисници на социјални надомесоци кои што се исплаќаат преку Министерство за труд и социјална политика и токму затоа во буџетот за 2018 година се предвидени за овие трансфери 8 милиарди денари. Би сакала да нагласам дека во буџетот за наредната година најголемо покачување имаме во ставките за детска заштита. Со оглед на тоа што ја констатиравме катастрофалната состојба во заштитата на деца во Република Македонија, во 2018 се фокусираме на подобрување на опфатот на деца и подобрување на капацитетите и просторни и кадровски. Токму затоа предвидуваме 1 милиарда 578 милиони 290 илјади денари. И тука влегуваат блок дотациите до локалните самоуправи. Со ова се предвидени 200 нови вработувања, 5% зголемување на платите кај воспитувачите и негователите во градинки од октомври 2018 година, исто така дополнителни средства за материјални трошоци и функционирање на градинките како што треба согласно стандарди колку што може да обештетиме во 2018 година. Важно е да се напомене дека токму со овој буџет ние подобруваме квалитет на сместување над 30.000 деца и секако подобар ран детски развој, подобар старт во училиште за сите овие деца кои што се опфатени во градинките во Република Македонија. Дополнително, заради тоа што владина определба е зголемување на капацитетите во градинките, но и опфатот на деца, ние предвидуваме дополнителни 58 милиони денари за нови капацитети. Всушност имаме тука изградба и опремување на детски градинки и објекти од социјална заштита. Во наредната година исто така проложуваме и со активните мерки за вработување. За таа цел во буџетот на Република Македонија преку агенцијата за вработување ќе се алоцира 287 милиони и 500 илјади денари. Понатаму важно е да се нагласи и процесот на деинституционализација за кој што имаме цврста определба и кој што следи во 2018 година, а тоа е трансформацијата на големите и гломазни институции кои што не ги почитуваат човековите права и токму затоа преку буџетската ставка за деинституционализација обезбедуваме 25 милиони 713 илјади денари. Во однос на минималната плата, секако се обезбедени средства во буџетот 2018 година и тука имаме 461 милион 250 илјади денари. Сметам дека е важно да се нагласи дека во буџетот за 2018 година се скратени сите нерационални трошоци за репрезентација во Министерството и се намалени и укинати надоместоци за учество во комисии и работни групи кои во изминатите години беа неосновано високи. Во однос на други ставки кои што се важни да се потенцираат, остануваат средствата кои што се трансферираат до граѓански организации, за кои што ги сметаме како социјален партнер во имплементација на мерки од социјална заштита. И тука има 66 милиони денари кои што се наменети за националните инвалидски организации, Црвениот крст, и тоа е согласно закон, а останатите се за подршка на граѓански организации од областта на социјална заштита. Ако имате дополнителни прашања, стоем на располагање. Повелете, значи, одиме со прашања. Александар Манасиевски, Телма телевизија. Манасиев. Репрезентативни трошоци спомнате дека се скратени. Сумата може ли да кажете колкава е? Тоа во детали, предпоставам, имам лице одговорно од секторот за буџет. Важно е дека сите речиси трошоци се од предходно, тие се невидливи трошоци во буџетот, се веројатно во останата ставка. Снеже, може би ти можеш во детали да им одговориш на ова прашање. Средствата за репрезентација се предвидени во ставката 426, други оперативни расходи, и како такви средствата за репрезентација не може да се видат во буџетот, бидејќи не се на посебна ставка, односно на подставка. Во однос на предходните години имаме скоро за 50% намалување на трошоците за репрезентација. Речи се целосно на што припаѓа на министер.
Ако биле во просек над 200.000 динари месечно, сега се под 100.000 динари месечно. Мова. Повели, колега. Министерка, само кратко кажете ми дали за наредната година се предвидени пари во буџетот за пензионерите и за викенд, како и дали ќе се покачуваат пензиите до година? Секако согласно законскиот основ за усогласување на пензиите во Република Македонија, ние имаме предвидено средства, секако за трансфери кон фондот за пензиско инвалидско осигурување, затоа што имаме 300.000 корисници, речеси во преку фондот се предвидени 29 милиарди 158 милиони денари. За стабилност, за редовна исплата на пензии и за законското согласување на пензиите. Секако дека она кое што го имаат пензионерите, а тоа беа бањи и рекреација, си останува и е предвидено во буџетот, само што заврши последната тура на пензионери кои што беа на бања и истите ја информираме владата и со заклучок дека за 2018 година бањите продолжуваат. Не, на истата сума се предвидува, тоа е согласно програма, истиот број на корисници на пензионери и така натаму. Истата сума. Тамара Стојкова, Канал 5. Споменавте сума од 1,5 милиарда денари за изградба и одржување на детски градинки и домови. Дали тука е предвидена и изградба на било какви установи поврзани за децата со ретки болести? Така, 1 милиарда 578 милиони денари се предвидени за блок дотации кон локалните самоуправи за вработување, за одржување на градинките на постоечки објекти. Додека 58 милиони денари за нови капацитети, кои што се и во детска и во социјална заштита. Зависно за какви центри за ретки болести прашувате, тоа е веќе тема на подетална дискусија. Секако, дека ние како Министерство уште во ноември месец се обративме до сите локални самоуправи да се изјаснат каков тип на капитални инвестиции сакаат да имаат во делот на детска и социјална заштита. Утре имаме токму состанок со премиерот преку ЗЕЛ со сите локални самоуправи, со сите градоначалници, за да утврдиме каде ќе одат капиталните инвестиции. Но секоја иницијатива од граѓаните до Министерство за труд и социјална политика е разгледана, во дискусија со нив се решава дали одиме во таа насока или не. Во моментот јас сум во контакт со Сдруженијата и лицата со ретки болести и со нив сметаме дека, тие заклучува, дека е поважно сега да имаат редовна терапија и затоа нивното застапување или притисок е поголем кон Фондот за здравствено осигурување и Министерство за здравство, додека доколку тоа се санира, после зборуваме за другите модели каде што имаме помала функционалност на лицата со ретки болести, па ако треба посебен тип на социјална заштита. Но примарно тоа е здравствено прашање, секако ја сум отворена и доколку се појави потреба од социјална заштита да интервенираме и тука. Во однос на барањето од страна на работодавачите, дел од работниците да вратат сума од минималната плата во Валандово, Делчево и во Куманово, зошто овие работници и повеќе пати до сега е приметено дека се пријавуваат вакви случаи во невладините, а не во Министерството за труд, и со какви санкции ќе се соочат овие работодавачи, како овие, така и оние кои што не исплатиле К-15, а во голем дел од фирмите е регистрирана неисплата на К-15, и какви санкции ќе има за работодавачите кои што барале враќање на делот минималецот со оглед на тоа дека добиваат помош од државата за исплата на сумата? Да. Одлично е прашањето. Санкциите за враќање на средства на рака или давање на средства на рака не се прекршочни, туку се кривични. Но за истото треба да постојат докази. Јас неколку пати алармирав дека важно е да сите работници за кои што постои доказ за истото дека се случува така, да се обратат во Министерството и лично кај мене, дека ние додека немаме доказ за истото, Државен инспекторат за труд оди на терен и утврдува фактичка состојба на чиста документација. А така, имаме доста алармантни ситуации каде што работата на хартија е чиста, но во пракса е погрешна. И токму затоа тие и да алармираат во граѓански организации, и да алармираат во Државен инспекторат за труд, се додека не се спремни да дадат изјава и да сведочат за истото, со минимум уште еден вработен во истата фирма, дека ние многу тешко ќе го поправиме системот кој што погрешно е поставен, верувате, дека јас исто така се согласувам со овие работници, дека ние мораме да имаме минимална плата во Македонија и секој согласно закон мора да ја добие таа 12.000 денари плата. Но ако тој ја враќа на работодавачот и не е спремен да сведочи за истото, јас на вистина моментов не можам да му помогнам. Немам алатка. Мене ми треба алатката да стигне од кај работниците. И јас свесно јавно искажувам дека ќе ги заштитам во процесот на донесување одлука, затоа што одговорноста не е прекршочна на работодавачот, е кривична.
и тоа го потенцирам. Изборувајте со организација на работодавачи дека јас постојано и кај Ангел кој што е председател на тоа организација, алармирам. Дајте заедно да го водиме процес, тој вели да, затоа во кривичен законник е ова регулирано. И тоа е кривично дело, тоа е кражба од работникот. Затоа даваме ние субвенција за да работникот може да ја добие таа плата, за да има подобар стандард во Македонија, а не за да се полни џебот на работодавачот. И добрите работодавачи се партнери на оваа влада. Ние сме во постојана комуникација со нив, но потребен е доказ дека истото ни се случува на терен и ние ќе ја спроведеме целосно постапката за да излезе тие докази да станат видливи во Македонија и да го изнесеме случајот пред сите судски органи. Едно прашање, дали имавте податок или информација дека НЛБ банка ќе го продава пензискиот фонд? Видете, тоа е повеќе работа на МАПАС. Иако имаме совет за пензиско инвалидско осигурување, владен совет, повеќе министри се таму, се уште немаме конечно презентација од МАПАС дека тоа ни се случува и дека нешто кое што треба да е алармантно, така да веројатно согласно сите процедури, но може да се обратите до МАПАС и да ги прашате сите детали. Тоа е регулаторното тело кое што е одговорно за сите пензиски друштва во Република Македонија. Дали имаме уште некое прашање? Доколку не, ви благодарам на присуството и се гледаме во наредна прилика. Министерке, ви благодарам. Ви благодарам.